30 март 2018 година. Веќе од сабота ќе има дестабилизација на времето во поголем дел од Балканот, посебно Црна Гора, Босна и Херцеговина, Косово, односно Јадранската ривиера, грмотевици, многу дожд, многу врнежи и се разбира доста нестабилно време. Затоа треба да се внимава во овој дел од Балканот, врнежи ќе има некаде и над 100 литри на метар квадратен. Што се однесува до Македонија, во текот на денот сабота температурите ќе бидат до 25, 26 степени, во текот на попладневните, односно вечерните и ноќните часови сабота кон недела, ќе има засилен ветер над 80 километри на час, врнежи ќе има повеќе во северните, северозападните делови од Република Македонија, но секако и во другите делови од Република Македонија, некаде врнежите ќе бидат и со пороен карактер. Снег ќе има само на повисоките места. Значи, такво ќе биде времето над Република Македонија сабота попладне, вечерта кон недела и во текот на денот недела. Еве, уште еднаш да видиме дека ќе има доста силен ветер, над 80 километри на час. Ќе има грмотевици, ќе има и врнежи. Од понеделник се очекува стабилизирање на времето и пораст на температурите.